Прилепското село Малоконјари доби теретана на отворено, која што се наоѓа во училишниот двор на основното училиште Страшо Пинџур. Проектот е во реализација на ПРО-Локал и Младински совет од Прилеп, во соработка со Општина Прилеп, а финансиски поддржан од Холандија. Овој подпроект за јакнување на спортската инфраструктура во Малоконјари се реализира во рамките на поголемиот проект за јакнување на луѓето од Пелагонија, и кој што освен проектот во Малоконјари, опфаќа уште 8 други населени места во овој регион. Впрочем, денес славиме еден успешен пример на директна соработка меѓу младите и општината, која што беше фацилитирана од ПРО-Локал и од Младински совет од партнерите од Прилеп. Но она што е за нас важно, како граѓански сектор, ПРО-Локал работеше интензивно изминатите 3 години со уште 8 граѓански организации, партнери од цел регион, да ги воспостави токму тие процеси, да младите луѓе научат дека само со вклученост и само со нивно проактивно делување можат да направат позитивни промени во средините во кои што живеат. Партнери во овие проекти се и општините, а Општина Прилеп веќе 3 години поред е вклучена во овие проекти и помага во нивната реализација со кофинансирање. Би сакал да потенцирам дека ова е еден од најважните проекти за целокупниот регион, кој што го офаќа нашето училиште, а се разбира посебно тука исто така им се заблагодарувам на луѓето од невладиниот сектор, од Младинскиот совет на Прилеп, како и ПРО-Локал невладината организација. Значи посебна благодарност и му посакувам и понатаму уште многу вакви успешни проекти кои што значат продуховување на нашето севкупно работење и живење. Реализацијата на овој проект чини околу 3000 евра.